Бил Касами и Ярмен Таравари со Сдружени сили против Али Ахмети. Што значи поддршката на БЕСА за кандидатите на Алијанса за албанците за ново парламентарно мнозинство? Од Алијанса велат дека нештата ќе станат појасни по изборите. О том потом, ние и натаму тврдиме дека ДУИ треба да падне од секоја власт. Се надеваме дека движењето БЕСА навистина има за цел да се одвои од злото, но подсетуваме дека тоа се прави само доколку ДУИ биде целосно отстранета од власта и создадеме ново парламентарно мнозинство. Од БЕСА пак денеска повикаа сите гласачи на движењето да ги поддржат кандидатите на Алијанса за албанците за да се случи политички пораз на ДУИ и ДПА, кои договорија поддршка пред вториот круг. Инаку БЕСА бара од Алијанса и Алтернатива поддршка и за своите кандидати во Тетово и Желино. Со меѓусебна поддршка веќе е дефиниран договорот за соработка. Старо-новата коалиција меѓу ДУИ и ДПА за вториот круг на локалните избори наметнува јасен став на движењето БЕСА против старите политики на овие две политички партии, кои без никаков принцип и против волјата на своите гласачи се принудени да соработуваат само за да се заштитат едни со други. После одлуката на БЕСА, телевизија 24 побера став од ДУИ за соработката на БЕСА и Алијанса на албанците против нивните кандидати. Граѓаните во првиот круг се одлучија за Европско Тетово и од оваа опредалба нема враќање назад. Теута Арифи покажа дека може да ги сплоти сите граѓани околу зелената агенда, која гарантира сигурна иднина. Во меѓувреме, Управниот суд прифати жалба од Алијанса за албанците и Алтернатива за гласање на едно избирачко место во Дебар, за градоначалник и советници во Општина Дебар. Сега опозицијската партија има шанса да добие градоначалник во првиот круг, откако на нивниот кандидат, Бекин Поцеста, му фалеа само 29 гласови за победа. Од Алијансата за телевизија 24 велат дека со оваа одлука, Управниот суд ги потврдил нивните предупредувања дека во Дебар ДУИ подготвува изборен фалсификат. Од ДУИ пак велат дека ги почитуваат судските одлуки дека на 31 октомври повторно ќе се гласа на едно избирачко место во Дебар, а вториот круг за општината ќе се одржи на 14 ноември.